Поранешната болница Мала Богородица Систина ќе стане нов ковид центар, со што на располагање ќе бидат ставени уште 100 нови болнички кревети. Трошоците на пациентите за лекување ќе ги плаќа државата. Министерството за здравство на синокешниот состанок со собствениците на приватните болници го постигна овој договор, а трите здравствени установи Систина, Жан Митрев и Ремедика со опрема, медицински кадар и логистика ќе бидат на располагање на ресурното министерство за лечење на болни од COVID-19 во новиот ковид центар. Целосно ќе се опреми таа болница, таму треба да се инсталира кислород, што ќе биде готово за неколку денови, ќе се донесе опремата која што физички не е таму, секој ќе партиципира согласно можностите, согласно големината, согласно капацитетите, така да тој број на кревети стотина, верувам дека во следниот период кој што доаѓа ќе биде сосем доволен да се оваа криза изменаджира. Собственикот на Систина Урце Камчев истакна дека ако се остане на договореното, сите три поголеми и други помали приватни болници ќе бидат вклучени во помошта на граѓаните. Стариот објект на Систина ќе биде претворен во комплетно нова инфективна болница, опериран од приватните болници под контрола на Министерството за здравство. Според собственикот на Филип II Жан Митрев, сите се наставот дека треба да се помогне кој колку може. Министерот и Министерството треба да го водат сето ова. Ние сме тука да помогнеме и во опрема, и во кадар, и во логистика, така да за сега нема никакви недоразбирања или нешто за кое требаше да се расправаме, него напротив, мислам дека сите сме во тој правец да помогнеме секој колку може најмногу во оваа ситуација. Во моментов во ковид центрите во болниците низ земјата е пријавено дека се лекуваат околу 1300 пациенти позитивни на коронавирусот. Инаку сите оделенија на клиничките болници располагаат со болнички места доколку има довод на кислород.